Клекни на подлогата. Постави ги подлактиците на подот. Лактите се во ширина на рамената. Подлактиците паралелни. Притисни рамномерно во целата подлактица, особено во основата на дланките. Рашири ги прстите. Дланките гледаат рамно во подлогата. Подигни ги рамената од подлогата. Оттурни го подот од себе. Лопатките се стабилни. Рамената далеку од ушите. Подвиткај ги прстите на стапалата. Подигни ги колената од подлогата. Подигни ја карлицата нагоре. Телото формира превртено В. Прошетај ги стапалата поблиску кон трупот, колку што дозволува стабилноста. Активирај го стомакот. Ребрата одат навнатре. Провери го вратот. Долг. Погледот е кон подот меѓу дланките. Полека подигни ја едната нога. Потоа оттурни се со другата. Подигни ги нозете нагоре. Телото се издолжува во една линија. Собери ги бутовите. Активирај ги стапалата. Карлицата е над рамената. Нема лак во долниот грб. Подлактиците остануваат стабилни. Лактите не се отвораат. Диши мирно, без задржување на здивот. Остани во позата. Неколку стабилни вдишувања. Само колку што можеш да одржиш контрола. Не форсирај време. Контролата е поважна од траењето. Излез од позата. Полека спушти ја едната нога. Потоа и другата. Врати се во делфин поза. Одмори еден здив. Спушти ги колената. Седи назад во child's pose. Кратки корекции. Ако лактите се отвораат, користи ремен околу надлактиците. Ако има притисок во рамената, работи подолго во делфин. Ако губиш линија, работи покрај ѕид. Оваа поза не се практикува со болка во рамена, врат или без добра подготовка.